Културата во служба на подобрување на општествените промени е целта на фестивалот Поп Акто, кој за прв пат се организира во Штип. Организаторите на овој фестивал сметаат дека на овој начин ќе се подигне свеста за решавање на одредени прашања кои се значајни за штипјани. Една од главните мисии на нашата организација е да ја ставиме културата во функција на општествените промени и да соработуваме директно со локалниот контекст и локалните проблеми на одредени заедници. Во случајот за Штип тоа ни е многу важно. Битно е дека се случува во Куц Текстил, односно основата е Куц Текстил, а се случува и во Народен театар Штип. Дел од програмата, дел во некои локални кафичи, дел во јавен простор. Се надевам дека ќе успееме некако да придонесеме во некоја посериозна промена во Штип. Состојбите во текстилната индустрија е главна тема на настаните во рамките на Поп Акто фестивалот, кој ќе започне утре и ќе трае до сабота. Ќе имаме и претстава која што „Будење на пролета“ во продукција на Интимен театар од Битола. Ќе имаме нешто што го продолжуваме како серијал. Тоа се разговори и интервјуа, уметникот во време на општествена и политичка криза, уметност за промени, каде што ќе гостуваат повеќе културни работници и активисти, меѓу кои што и Бранислав Јовановиќ и Сонја Стојадиновиќ од политиколози и експерти, економски аналитичари. Потоа имаме нашата гостинка Ноа Трајстер, со која што соработуваме долго време од Белград, која што зборува за синдикалните права и формирање на синдикати. Поп Акто фестивалот постои веќе 10 години. На почетокот на втората деценија својата организација ја проширува уште во три градови во земјава. Позитивното влијание и промените кои настанале со организирање на одредени културни настани, организаторите на фестивалот сакаат да го пренесат и во останатите градови кои имаат специфични социјални проблеми, карактеристични за нивната средина.